вработен во Обштинската администрација позитивен на коронавирусот, ова формално е објавено на 15. септември. Колегите и колешките од неговата канцеларија се наоѓаат на со решение од Државниот санитарен и здравствен инспекторат во изолација. Исто така, заради инфицираната вработена во библиотеката, четворица вработени во библиотеката исто така се со решение во изолација. Како што известува локалната власт, ги преземе сите неопходни мерки и активности со цел да не се доведе до прашање здравјето на другите вработени во општината. Одговарајќи на новинарското прашање, Куцевски извести околу дезинфицирањето на просториите. Итна дезинфекција не правивме, одма штом ги дознавме резултатите. Значи, резултатите беа објавени негде околу 17:30. Ние утрото направивме дезинфекција и на кабинетот на градоначалникот, бидејќи службениците влегуваат и кај мене за да подпишуваат електронски налози, и во другите канцелари каде што се движел службеникот, и во оваа просторија направена е дезинфекција за да спречиме било каква опасност.